На овој натпревар освоив прво место и сум задоволен од својот резултат. Планирам на републичкото исто така, ќе дам се од себе да освојам исто така прво место. И ова беше едно убаво искуство за мене, се надевам дека ќе продолжам со овие успеси. Че си задоволство ми е да кажам дека учествува ученици кои беа доста спремни, подготвени. И комисијата во состав Тања Гошева, Загорка Суварјева и Аница Глигорова Милева ги прегледаа сите тестови. Можам да кажам дека децата се потрудиле и научиле. Значи едно мое посоветување до Министерството за култура дека ваков натпревар треба да се одржи и да се обезбеди во средните училишта, заради тоа што библиотекарството е наука, не е да се каже само се зема и се враќа книга. Во овој прирачник од кој што децата, а доста е сложен, и научија што е историјата, основата, постоењето на се она што се вика библиотекарство, па до ова сето ние денеска што го работиме на современо библиотекарство, со интернет и со сите оние начела кои треба да ги знаат сите оние кои се заинтересирани.